Метео Велес, 20 ноември 2018 година. Повеќе врнежи во текот на денешниот ден во западните делови на Република Македонија, ќе има и во останатите делови од Република Македонија, потоа ќе има малку прекин, за да потоа во текот на вечерните часови во Скопскиот регион ќе има поизразени врнежи од дожд, исто и во западните делови од Република Македонија, јужниот регион, а потоа позастапени врнежи и позасилени врнежи ќе има во источните и југоисточните делови од Република Македонија. Во текот на утрешните препладневни часови, грмотевици може да бидат забележани во југоисточниот дел од Република Македонија. Се очекуваат некаде и поројни врнежи. Врнежите може да достигнат и над 40 литри на метар квадратен. Потоа, во текот на денот среда, значи откај попладневните часови, ќе има разведрување, поточно намалување на врнежите и стабилизирање на времето. Метео Велес. Велес.